Судството работи ажурно и ефикасно, тврди председателот на судскиот совет Бранко Ушковски, истакнувајќи дека се решени 536.000 предмети, а речиси сите судии добиле солидни оценки. Оценка многу добар се оценети 85,74% судии, со оценка добар се оценети 12,20% судии и со оценка задоволителен се оценети само 2,06% од судиите. Од ова произлегува дека 100% од судиите се оценети со позитивна оценка или постигнале резултати согласно квантитативните и квалитативните критериуми што се утврдени во законот. Поради нестручно и несовесно работење разрешени се двајца судии од судот во Радовиш, еден од Кочани и еден од Скопје 1, а еден е разрешен по негово барање. Во извештајот за 2014-та Ушковски посочи дека во судовите има 100 ново вработени. Дел на огласа повеќе до со преземање од Македонски шуми и од секретаријатот за рамковен договор. Меѓу нив нема ниту еден албанец. Реагираше Рафи Салити на комисијата за политички систем и посочи дека ДУИ има дилеми дали да гласа за ваков извештај. И првиот човек на Советот на јавни обвинители рече дека е задоволен, иако до Советот се упатени 154 представки, кај обвинителите не е утврдено нестручно или несовесно работење, што би било основа за дисциплинска постапка и за разрешување. Оштетените граѓани и правни лица се незадоволни заради наводно непостапување по поднесени кривични пријави од нивна страна, особено донесените решенија за отфрлање на кривичните пријави. Обвинетите лица се жалат на свој гледања на кривичната постапка, бидејќи најчесто наведуваат дека неоправдано е подигнато обвинителен акт и така натаму, дека тенденциозно се обвинува и така натаму. Советот констатира дека треба да се вработат уште 100 обвинители, што е необходно со оглед на новите надлежности во истражната и кривичната постапка, но лани успеа да избере само 14.